кога веќе бараме, а тие добиле дозвола некогаш од оваа држава врз основа на закони, на тие се сепак праени по проекти, по све, може би треба да најдиме начин заеднички, како што кажав, и Општина Охрид, тука не бегаме од одговорност, ама и УНЕСКО да помогне поднос на спроведување. Затоа што и за оние мерки и препораки кои што УНЕСКО ги има дадено на Охрид, неповрзано со стариот дел генерално, може би треба да излезе во пресвет во однос на некакви проекти кои што ние би ги аплицирали како Општина, а тие би ги финансирали. Конкретно, поставување на фотоволтаици, субвенционирање на стариот дел на градот на куките во форма на керамика.